Почитувани пријатели, храбри хавадарчани, борци и достоинствени борци за слободата и демократијата, добро вечер. Како што е редот, секаде, најпрво би сакал да ви се представам, јас сум Марачков Саве, по занимање пратеник во Собранието на Република Македонија, но со обврска да се грижам, да го напредувам и достоинствено да ги бранам вашите права како граѓани на Република Македонија. Меѓутоа, тоа право ни беше ускратено на 24 декември, на црниот понеделник, кога заедно со колегите пратеници застанавме на браникот, на достоинствениот браник, за да ја одбраниме она што сакаше да ја направи власта и режимот дитаторски на ВМРО-ДПМН. А тоа е, сакавме да одбраниме да се донесе буџетот кој имаше за цел ништо друго, току како ВМРО-ДПМН, Груевски и Ставриски да допра до пари, како уште повеќе да ве задолжат како граѓани на Република Македонија, како да ги задолжат генерациите кои доаѓаат после нас во Република Македонија. Почитувани пријатели, најмногу се дрзнаа тогаш кога го згазеа уставот, а тоа го направија тогаш кога се дрзнаа да седмата сила во Македонија сакаа да ја извадат од Собраниската галерија во Собраниската сала. Тоа го направија на најбезмилосен, најбеспрекулозен начин. Тоа го направија со тегнање, со влечење на новинари, удрија душмански по седмата сила во Република Македонија. Со полиција и со сила го донесоа буџетот на Република Македонија. Само да ве подсетам, после донесувањето на буџетот, за само еден месец, успеа повторно да ме задолжат со нови 400 милиони евра. И без усу, и без срам, се дрзна за само пред еден ден, односно вчера, да не задолжат со нови 100 милиони евра. Е, ова веќе нема крај. И оваа вечер сакаме да им порачиме. Доста е, Груевски, доста се играше со нашата судбина. За 7 години, откога ДПМН е на власт, за 7 години успеа да ме задолжат за нови 1 милиарди евра. За 7 години крпениот на живот на македонецот го направија да биде гол живот. За 7 години успеа нашите деца, нашите внуци и сегашноста и днината да ни ја задолжат, да ни ја стават во нивните судбината, во нивните раце. Е затоа, почитувани граѓани, почитувани градарчини, вечерва сме тука да дадеме отпор. Вечерва сме тука да му кажеме да секој оној наш граѓанин кој стоја по страна и гледа што се случува со државата, да му приидеме и да му кажеме, приклучи се со нас заедно, да дадеме сите заедно отпор против оваа ненародна власт, која ни ја зеде слободата, која ни ја зеде демократијата, која ни го зеде достоинството. Кога во минатите 7 години, како партија и како граѓани и велевме, кога го инсталираа режимот, кога затвараа медиуми, кога затвараа телевизии, новинари, вестници, им велевме, не правете го тоа, не удирајте по медиумот затоа што ја умирете демократијата во Република Македонија. Кога поставуваа партиски судии, кога го инсталираа режимот во судскиот совет, и велевме исто така, не правете го тоа. Удирате по правната држава на Република Македонија и на крајот кога удрија по фирмите, по стопанствениците, по стопанството, со закани, со притисоци, со рекет, со уцени, со инспектори и извршители, им викавме, не правете го тоа. Затоа што ја умирате економијата на Република Македонија, затоа што веќе на сите не е јасно, ако сиромаштијата тропаше на секоја трета врата, денеска можеме да кажеме дека тропа на секоја втора врата. Почитувани кавадарчини,
со тоа што власта на ДПМН удри по Уставот на Република Македонија, со тоа што власта на ДПМН со полиција и сила удри по нас претениците, и со тоа што власта удри со пендрек по 370.000 наши гласачи, и што успеа за овие 7 години да се успокои како господари и нашиот живот да го направи како живот во средниот век што го живееме, мислам дека наша судбина веќе стана улицата, наша судбина е веќе отпорот кој и вечерва го пружиме оде во Кавадарци. Затоа, веќе и оде од Кавадарци треба да им порачаме дека веќе не се газди на Република Македонија, не се газди на Кавадарци и на секој град во Република Македонија, ДПМН, локалните градоначалници и тие околу нив. Газди на Република Македонија, газди на сите градови во Република Македонија сме ние, народот и граѓаните. Затоа, сакам да ве потсетам со тоа што направија во секој град во Република Македонија и во Гевгелија од кај што доаѓам и во Кавадарци. Од секој град направија гето. Привилегии, бенефити, пари и вработување само за фамилијата, локалните мокници и за тие околу нив. А сите ние други, над 80% во Република Македонија, за нас само остана обврската, плаќање на скапи сметки и соочување со извршители. Затоа, од овде од Кавадарци, сакаме да им порачаме. Стоп за уништување на демократијата, стоп за уништување на слободата, стоп за уништување на достоинството. И затоа им порачуваме дека сме спремни и вечерва, и утре, и уште колку ќе треба, до крај да ја истуркаме работата. А работата е крај од кое? Предвремени парламентарни избори, фер, демократски, слободни, ако треба и заедно со локалните, нека Груевски се соочи со нас да ја види силата на народот и веќе еднаш и за секогаш да го испратиме во минатото, меѓутоа така нема да се оди. Ќе одговара за секој криминал што го има направено. Да живе Република Македонија, да живе ослободено Кавадарци. И благодарам многу.